Почитувани Делчевчани, почитувани медиуми, на мое огромно задоволство сакам да ве известам дека денеска ние како општина Делчево остваривме прва официјална и работна средба со нашиот владика, господин Марко, кој што е владика на Делчевско-Каменичката епархија. Јас од мое име и од името на општина Делчево сакам пред се да му се заблагодарам за неговата посветена духовна работа која што извршува овде на нашите простори. Затоа од името на сите граѓани на општина Делчево сакам да му доделам една благодарница за неговото несебично вложување во развој на нашата вера, на нашето православие. Господин наш владика Марко, ви благодарам од срце. Ова е Многу ви благодарам. од сите граѓани на општина Делчево, за вас, како едно скромно признание за вашиот придонес за развој на верата и на духовието во нашата општина Делчево. Да сте живи и здрави. Јас пред се дојдов да му честитам мандатот на новиот градоначалник на општина Делчево и секако на претседателот на советот и на заменичката на градоначалникот. Не очекував вакво сега признание. Тоа е ваше запазување, јас ви благодарам од се срце, но секако тоа не е моја заслуга само, заслуга е на сите свештеници и верниците кои си ја чуваат верата. Ние сме овде само поставени како раководители и да ги упатуваме верниците на духовниот пат, на патот кон Царството Небесно. Се надевам дека соработката со општината ќе продолжи, како што почна уште пред да бидете градоначалник, ве запознав и тогаш изразивте желба и добра волја да помагате и на црквата, и на верниците. И еве, сега како градоначалник се надевам дека таа соработка уште ќе се продлабочува и ќе добива на интензитет, што се вели. Ние исто приготвивме некои скромни подароци за вас, чисто за првата средба. Да, по една икона за вас и за претседателот, овој Свети Климент, нашиот патрон за црквата. Како дар за почетокот на, еве за вас. Икона. И како што реков, се надевам на понатамошна соработка, пред се во интерес на граѓаните кои се и верници на нашата православна црква. Секако вие сте градоначалник и на другите граѓани кои не припаѓаат на православната вера, на христијанската вера, но за нас се надевам дека ќе бидете секогаш отворени, како и досега што бевте, и да продолжиме да работиме во интерес на нашите граѓани, на верниците. Благодарам. Еве, нели, уште еднашка благодарност до нашиот владика и до неговите соработници, што денеска беа гости овде во мојот делчански кабинет и како што и спомна и самиот владика, еве, јас ветувам дека ние како локална самоуправа, како општина Делчево ќе работиме, нели, во дооформување и со логистичка поддршка пред се на нашата епархија, но и со ветување дека ќе работиме заедно како локална самоуправа во интерес и на сите други верски заедници. Фала ви, владика, уште еднашка. Да сте живи и здрави, Бог да ни ја благослови Делчево и нашата епархија. Амин. Амин. Амин.